Три, четири. Епа! Как сте, бе, драга бандо? Нишо, еве, со братучедов малце, тој ќе ви кажи зошто сме дојдени. Да си снимаме нова епизода. А новата епизода е 13-та епизода. Епа, леле. Во маскенбал, како не ни текна, бе. 13-та епизода требаше на петок и то Black Friday да бидит. Да. Иначе мене, братучед, еден фан факт ќе ти откријам за себе. Ајде. 13 ми е омилен број. Во петок? Не, воопшто. Петок кога ќе станеш, се осеќаш поубаво? Воопшто. А, воопшто. 13, бројот 13. Овој си јаболка, како само 13 земаш. Знаеш дека во хотели имаат кај што не постои 13-ти спрат, 13-та соба и така натаму, Да. за да не му било шубе на гостиве, демек. А да А, пробе? на пример, ти кој ќе влезеш во хотелот, јас, на пример, прво би прашал: 13-ти спрат имате? Немаме. Сам Шом на ти? спратот. Ау, не, вакви во хотелов. Прво нешто си мислиш софистицирани, кој ќе ти одговорит ко баба од варошон. Не, немаме 13-ти, не. Не, не чинело, не е, никако. Уште еден фан факт кај што го зборвиш. И тоа ми беше, само секунда, извини, прашта извини, молим те. Јас се вмешав. Значи, брат, кога ќе видиш ти дека тие толку се замарет, за демек ти да не се замараш и да не приметиш, автоматски шубе не ти пред. Она? Па. Беузур, шубе, неко неубо, ко... Можда, ама море, треба пробаш. Ако има 13-ти спрат, ќе биш сам. Ако има нешто крцкање, ќе следиш на 12-ти, ќе побараш помош, ќе преспиеш вечерта. Колку и да е гужва, входник можеш да оспиеш. Крипи нешто да ако ти излези. Ако чукат некое тенџере. Е, што да излезет, на пример, крипи, Е, ајде, што да излези? Дух да ти излезе. Да. Е, па мисли позитивно. Ако излези дух, значи има нешто потоа. Значи позитивно е. Може да ги избркаш на овие од 14. Лошо е, ако не ти излези дух, никогаш. А да ја поминиш цела вечер во страв? Не бе, цел живот да го поминиш, дух ти нема ти излезено и ти се кејфаш, си викаш, аха. Чекај се. Јако е. Кај што сме на дека тебе не ти е шубе. Не ти е шубе, така? Не ти е шубо. Шубе не ми е. Не ти е. На пример, кадаров е ваму. Ако го свртиш погледот на десетина степени, да речеме. Аха, е таму убо гледаш. Не ти е Добро. уште шубе? Не. Не, е добро. Готово, Ми готово, помина. Ти помина. Многу мистично ќе дојде Е, ова зашто откриеме тајната што има таму во ќошот кој ќе ви правиме, како се викаат, запис од студиово, кој ќе направиме влог, не ми Да. теквеше на Walk through. зборот, да, влог. Влог кој ќе направиме од тоа што све аџиба има во ова наше мило и прекрасно. Вие што гледате, а студио. онаму Васко на шосеите. Да, Седи... седи, Може да и Васко да е измислена личност. седи мирен, Васе, таму. Некоја траума. Да, ако падне нешто, онда јас си одам. Еден од омилените раскази ми е од Оскар Вајлд, Кентаврилскиот дух се викат. Тоа е една таква комедија. Американци купват куќа што е обседната со духови во Англија и никој не може да ја продајт, зашто сите знаат дека внатре имат дух, овај духов од Кентаврил, затоа го викат Кентаврилскиот дух. И, ама овие американциве се такви, знаеш, малце, она, полабаво, yeah, all right, со семејствово, и влегват во куќата и духов му излегвит со сите, со синџири нешто, со демек, сега ќе ви ја расплакам мајката, му, ха, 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 ха. Ехо дречит во куќава све, и овие го гледаат ко, е, душиче. И духов, брат, паѓат во депресија, затоа што овие не се плашат од него. Дали не ти е прејако? Која му е поентава на духов? Демек? Немат И поента. Шо барам јас овде 700 години во куќава? Немат поента. Дојдоја, му го ебаја CV-то. Тој да плаши луѓе со генерации таму. Да ги Басни да се пише за него. Да ги фрлјат во неповрат. Да ги готово, влегвиш и ти излегвит вака, му, ха, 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 и да обелиш, мислам, ако имаш. Во Норвешка има такво езеро со некоја дама, дека можела, не Што знам, седела сама. Ако влезеш, онако ќе се во второ на плитка се изладиш и да ти ги изедат јајцата, на пример. Бо. И уште вервет во тоа. Со ташаци се хранит. Сигурно. Брат, во Норвешка Да, рече, да, да, и вервет во нешто. Значи, двака да се разбериме. Не треба да имаш IQ 700.000 за да сватиш дека ти в Норвешка Во езеро, кога ќе влезеш, не треби дама да има таму, автоматски Сирена, ќе ти паднат пожарна. ташаците затоа што е минус 400 водава. Имат логика. Имат логика. Јас знаеш како би го проверил тоа? Би одел Норвешка со тристач некој, пошто на него има 6 тона железо, кој ќе му се залетам, или таа ќе направи а и ќе избегат, или фаројве од тристачов ќе одат, пошто немат јајца. Може, ти имат логика. Нек зариба, тука ќе го оставиме за ше, Тристачов? Да, за ше 300 евра. И то 300 евра одржан, И вервет во тоа. префарбан. Вервет во нешто. А исто вака поврзано со ова, имам слушнато дека евреиве биле многу суеверни. Добро. И си викам некој пат, имат посадено, не знам, лозје чуват 3 милиони декари, да му речиш нешто, Да му речиш да ти се исуши. И да го шитниш после. Нели е тоа добра бизнис Ко на идеја? рибар да му речиш среќно. Среќно. Готово, нека ја скрши трската по ово. Или зајак. Ама да му види, речиш. Тука е, на пример, десетина плашици, толку колку што фатил, зашто начекаш од некоја грмушка, тој таман во 5 сабајле се опнал со чизми до овде и само да му подизлезиш од кафана негде да се врати, значи, со среќа. Се гледаме, одам да спијам Да јас. си помиш. Ој, од ноќој, врзви тија дичиња таму. А не гледат. Црви, Да, жена црви му бели, вадит од оние, од плашицине, од пред една недела стаени, Мачка се спремата згазена. Да. и станви џена му од сабајле, ко некоја караконџула. И му речи, Митре, кај ќе одиш, бе? Ајде, ќе одам скобуси ќе фаќам. И таа, уа, си поминеш со среќа. Готово. Тука мислам дозволено е во тие. Мислам дека во уставот стои таму една клаузула кај што некој ако на толку спремање и на толку ти да платиш дозвола за фаќање риби, за све, и да се договараш со другари, бе, филан, филан ќе ја земит колата, јас ќе турам бензин, овај ќе купит мекици, овај не знам што ќе направит, Стојан ракија ќе донесит, мамциве ги спремаш две недели и да ти речи таја среќно, мислам дека стоит клаузула дека можеш да извршиш благо насилство. Мислам, се заебаваме да не сватит некој. Не, и да не се заебаваме ние, така ќе се деси. Да, затоа. Заш после толку спремање, Да. Зато не оди на риби. Е, тоа е поентата на оваа Суеверие е денеска зборот на епизода. Суеверие, бо, ѓум фрлање по тебе. Прво одделение кој ќе си. Аха. Ѓумот вака да ти го фрлит, ама да те направи баба ти или мајка ти ќул да те направи. На втор час да треба те вратит учителка. Да, Не, ти не, купат пиле, ќе те вратам со рибарски кола, ја. чизми на комбинизон, онај, знаеш? Гумен. И да вака да ја рокнит кофата тука пред тебе, за да ти течело знаењето, да ти течело во животот, во среќата, како што водава течит, така во животот. Прво, тоа да беше така, да е по таа логика, мислам, во ред е символизам и ренесанса, тоа све е. Јас со Јас го цистерна ќе одем разбирам. на школа. Брат, Шмрк толку по мене. малце среќа му посакуваш на детето, ако до тоа е дојдено, јас моево, кој ќе го пуштам, ако е до тоа, ако треба да му течи така среќата, хидрант ќе земам, ќе монтирам. Хидрант и тоа Кој ќе одиш на школа, одиш натаму со онај, со противпожарен да одиш. Околу тебе. Ќе и капам дома со хидрантон, ко затвор, Ко она. дизел да чадиш околу тебе. Вака да праве, тато бе, прекини! Од тераса да лети. Ајде, кој ќе течит хидрантов така во животот да ви течи среќата. Или, на пример, не знам, Прво го палиш, па го гасиш. Ако треба така да ти течит работава, тоа што однеси ги негде ка цунами кај што имат. Да бидит пресрекно, сакам да кажам. Доктор на науки да станеш. Страшно, човече. Зато Бил Гейтс изгледа по она, Ниагарини водопади таму го има пуштено. Ако преживе, ќе стане милиардер. И едно од најдебилните суеверија, знаеш што ми е, дека на не знам кој ден небото ќе се отворело и ти ако клаеш ченка, да внимаваме, под перница, ќе го сонвиш тој што ќе ти е маж. Заш не ми кажа бе мене такво нешто, јас ставам Заш ченка. неќам да сонвиш кој ќе ти е маж во животов. А пченица ако ставиш и за жена? Не, пченица не се важи? Ако пченица е за симпатија, не се важи Да, тоа. Твикс. Ченка ако ставиш, готово, ќе го видиш она. Судениот. Ми излези некој. Суден. Суден. Ама не осуден. И после Ам ќе сега се и ако е осудиш. Осуден, ак ти е пишан, ти не ќе препиш, виш. Ам сега. Мислам, ти можеш да пробаш, ама Кај што ти е среќата? Кај што ти е среќата? Што значи, бе, тоа? Кај ти е среќата тебе? После Ботун. После Ботун Да. ти е од Ама јас како одам лево. Натаму, тана ке Кичево бегат. Среќо! Јела! И среќава да ти е во некоја овца, коза, што било. Добро? И да ја бркаш. Еј, јако е ова. И да ја бркаш. Среќава. Да, ја сонвиш. И да ти прави Да. Макарони ставаш под перница и тебе ти теквит. Фати ме. На сон ти иде, ти одиш таму во тие 300 грла, една ти е таја. Или јонџа да ставиш по грешка, нешто. Се чудам јас. Во преводот се збунал, место ченка, јонџа стаил и одма овен да излези. Некој теле. Ваков, она ти стои. Знаеш што ќе е мојаво теле тогаш? Кој ќе вам таман сум го нашол кај што го коле тука. Е, дај бе да се сместиме, море, 13-та епизода, еј. Се погоди. Леле. Ти да му викаш, абе, чекајте, то веќе за Велики ден. Направено. Да, ти си ми среќата вака да те гледам. Да, глава ти остајте, еве, од СР имаш нешто. Кој што џвакет по пола сат ротационо. Со она. Еј, кај беше бе тоа со една, во една друга епизода, беше во Афганистан, така? Добро, да. Беше традиционално бркање на коза. Коза. Ама по оние карпине вака што се качви. Какво будало створение е тоа? Глеат дека немој да се качи и кој што го глеат и ќе оди таму и кој ќе падне 2 километри надолу. Заш ко мала татко и викал не оди таму, таму да не одиш и сега од ко се осамостали оваја козава, само таму оди. И ова од озгора. Ти реков да не одиш? Да. Там мелено месо направено долу. Да, да, јако е. Насмеана на Знаеш што сакав да те прашам долго време? Да. Знам. Да можеш, на пример, да ти дает од државава или од, не знам, од таму, од Обединетите нации за појако да е. Добро. Да ти речет, братучет, ако ни кажиш од утре со шо ќе се занимаваш, а да си пензионер, шо ќе биде тоа? Ама треба да е толку јако, што да ти речет готово, ти заслужвиш од денес па натаму ништо да не работиш. Како хоби ти зборувам. Ќе ја вратам коинска кочија како такси низ Охрид. О, бобо, и ќе ја пуштиш фијакер, стари, улица, мало, татар, и вака. Ајде, уш, ај, како му Кај банка на кој ќе се напаркирани онде бел црн коњ. Супердуп овде вака. Се братучет овде застанат, супердуп вака. И ќе му викат на туристи, бе, ајде, една мала прошетка. Бесплатно. Бесплатно, за да. Коњов платно нема. А, да, о, бо, види го како е, види го како е зауздан. Леле, направи коњов. Пауза на шегава да се изнасмеиме. Колку ми е пред. Молим те, повтори ја шегата, те молам. Ајде, една мала прошетка да не сакате. Бесплатно. Заш, ха-ха-ха-ха, коњов платно немат. Леле, коњот платно немат, И прво да би платно наочи прво. И мислам дека доволно цијанид немат во светов за такви шали да бидат уништени. Страшно е. И онде кај банкана, знаеш, прво од кај ќе ја трнам турава, низ Горенци. Добро. И онде на враќање кај Подмолје на кафе. И после, леле, колку романтично звучи, како на Касандра, во плитко, но низ вода дој. Та-та-та, леле, та-та-та, леле, та-та-та. Леле. И вода да Абе, шљашти на Касандра, секаде. Таја го обедини овај народ, што сакаш речи. Не, Шпанија, ние Македонија, овде се 1-1. Трудиме нешто, подкасти, представи, стендапи, не знам шо. Касандра си дојде, сите си беа срекни и задоволни. Го нема тој драж појке. Абе, жива е Касандра уште? Знаеме или не знаеме? Претат уште, ако им направиме римејк, како направено, дали некој ќе го гледа? Ама нема да е толку уба секси сега со цистерни овде со. Нема да е тоа. Ќе речит: „Mira, cállate. Por favor.“ Не, ќе би вака ќе, excúsame, така се вика, ќе ги извои две лици, не. Perdóname. Perdóname. Scusate. Не, scusate е веќе друга, она говорно. Како се вика? Подрачје. Подрачје. Да, да. Ќе речит: „Mira, por favor, señor Bratušek.“ Леле, неубаво. ¿Cómo está? Знаеш што ми е најнеубаво во шпанскиот јазик, што ми се чинит како со печатна грешка дека зборуват. Зашто имаат една буква, на пример, не, молим те, немој, неубаво ми е. Златно е, не, неубаво ми е. Од шо ти е ланчево? Не, молим те, немој. Од шо ти е ланчево? Злато. Микрофон. Еј, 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 микрофон. Знаеш колку ми е неубаво, ко со печатна грешка да е, и наместо una princesa, викат una princesa. Ау. Е! Леле, сега в копри ми идат да се фрлам после ова. Ау! Лешани ќе забранет зборов. О, принцеса? Аха. Да. Лешани. Е, Господ да поможи. Тој што ги наљутил од Лешани така зборовите. Пошто немат заби повеќе. Ти текви. Испиени се забите, во ракија се влезени. Леле, јас знаеш што би работел за да се пензионирам? Ајде. Би го врзвел она на крај колбавчено. Тоа е Професионалец, врзвач на колбаси. Гледај колку е јако, а? Она со значка. Не знам овде. ни дали постои. Тодоровски, колбасачар. Колбасарот. Колбасичар. Не бе такво, знаеш, ама пример прават за Гинис, не знам, она му Прилеп што ги прават оние 1700 милиони сарми и не знам што. Да. Е, тоаш ќе се договориме, црево специјално ќе се измислит, најдолгиот колбас, како Да ова се и да, протегат. како ова и да звучи, и на крај само на трибината овдека ќе све, со светло, со прес, со новинари, со све, и само вака. Добро, лентата ќе ја пресечиме, нормално, и само вака на крајот. И сите ќе речат: О, како завршен чин. Леле, и вака, да, со заб да го достигнеш. Да. Да го, Ко балон се врзиш. Напред, панг, на крај. Да, ко сингир јади ќе врзвиш. Или со цигарето. Е, тоа е. Не ти е лоша идеја, а колбаси Заш мајстор нема што работи, а да нема цигаре. Не, немој, тоа не постои. Не оди работата, море. Мора да цигарево и да ти смета цело време, да ти пали во очи чадо. А ке не е цигаре, штраф цигаре ќе е. Не, ама вака мора да оде, да оде вака застанато и вака пепелон, знаеш, вака да Догорен. седит, ствара тензија. Оваја домаќинкава шетат вака со пепелјарчето по него, разбираш? Или со усисивач, со право смукалка. Само ти дај му са, дај, дај, дај му са, дај, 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 дај. Ти му даваш штрафци, не мора, та, ти веле, ти веле, ти веле, 10 камара, и му даваш ти таму нешто, ќе погоди, таман ќе исте цигарено, тогаш не пред муабет. Тогаш не пред муабет, тогаш пред. О, ја. Не, ајде, објасни го феноменот. Нема. Необјасниво е. Во цигарето е моќта. Изгледа, изгледа. Треба да пушиш цигари, за да статус знаеш. На мајстор, тоа значи ти дека до таја мера си сега мајстор станат, што и да се десит, нема те истајт од кондиција, од колосек. Да го прашаш, пушиш цигари? Не. Ќе видам кај овде еден друг мајстор. А, ти не Пушиш цигари, корнам, за ремонт сум јас, брат. Да, Комплет да, ми да, смениш да, ти, све. Да, да, да. Сакам да ми винкловаш се. Да, да. И офарбајте го, со четка, со што било. Се да ми повинкловаш по дома. Пушиш, не. Една Само ти кварцна не поправаш. Една боксна на ти. Да, има таков момент, братуче. Се слагаш? Да. Дека во мајсторијата е во ова, во тутуно. цигарето. Да. И то МТ некои такви. Не, нешто Вардар. сега што ги измислуват овие Ultra Blue Silver Lining Електронско, with, со не адаптер знам да ти, треба да со одиш, шо да. најмило. Pleasure Max или не знам шо. Сега ко кондоми почнаја цигариве да звучат. Silver, IQ, Ultra Flavor. IQOS се викат? Па не знам како се викат, ама џабе реклама му правиме. Ти текви? Да. Иначе, кој си ја гледал претходната епизода, денеска јас си бев во трансфузиологија и се е точно како што го кажавме. Се е точно. Ама имат еден новитет, не знаеш. Денеска им го донесоа. Апаратче има. За шо? За баркодој. What? Да, значи, поврзан е со компјутеров таму. Добро. Апаратчево, и за да не мораш да стегаш ти ко нездрав цело време, тоа се нишат, го стават и демек тоа си влечит. Ам ти со самиот твој притисок остава, мислам, го полниш кесево. И тп, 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 тп. И викам, абе, не е полесно да варосате, викам, овдека наместо апаратчето треба да е последно таму тоа што ќе дојде. Не, ама донација е, брат. Тоа не е купено. Вака, заш имале идеја. Ко што лежев и вака кревам глава со кол. За патлиџани беше џамот кренат. Ај што ми беше страв да пади, ме издува, викам, абе, а има шанса, викам, ова да се позатвори? Не. Знаеш, ако го тргнет, ако го тргнет, не може да го ставит некој, зашто е стаено на времето. Сега ти за што си овде дојден? Да ти земе крв или да пребарвиш? Да, за што си дојден? Дома ти така ќе пребарвиш. А, ќе му речам, мислиш не. Не, брат, тоа е намерно така, за ти да се чувствуваш дека си во една природна атмосфера. За да не ти е. Ам сега тогаш можеше рамне да земе крв. Застани, фукни го овдека со некој оштар предмет, пресечи го, постој вака 10 минути и ој си. Можеше, ама сега секој ден кој ќе се качви до рамне, вака бар тука си. В парк негде онаму. Абе, то ти кажувам, не, природен амбиент треба да има, не да ти е све со плексиглас, со најубави плочки, со не знам некои ролетни преубави. Котел за парно треба да има тука, нормално, за последен пат да даваш крв. Зошто да биде така, мислам, ко може да е све рурално, грубо, рустикалноста се бара во нашите институции. Абе, ја гониме рустикалноста. Да те прашам, се договоривте со дамава твоја да те паковат? Ау! Не, мислам како изреагира. Планирав да ја прескокнам таа тема, но кога веќе Греота е. Дозволи. Греота е. Почитувани дами и господа, последниот настап што го имавме во Скопје во Public Room се случи следново. Сакаш ти да објасниш или јас да објаснам? Ајде, повели. Океј. Тука сум и јас, да. Го собирам братучед, се движиме, застанавме, пауза на стража. Ојме до ВЦ, дур мочаше примети дека е по тренерки. Братучед, овој до мене. Кутриот. Глупиот. И тогаш му текна дека фармерки не зел за преслеквање. Дали до овде во ред сме? И првиот коментар што го даде: „А, не бе, ова е затоа што не ме паковат неверницана.“ Така е. Тоа е точно. Таја го паковат. Си викам, јас онаму работам 10 години. Со, не знам, настапи ваму, настапи таму. Тренерки, фармерки носи. Ова дошло. Сега пркнато. Од лешани од онаму по тренерки, имат човек што го паковат. Глеј колку е суров животот. Види, тоа не е до професијата, тоа е до човекот. Знаеш зашто е до човекот? Зашто ако не му стаиш фармерки, ќе оди по тренерки. И то не тренерки да речеш оние што се додолу, не знам по типов на тренерки. Со ластиче оние што се над гљуждов, по селјачко што не може да излези на сцена. Барем материјал да има. Сакав да се самоубијам. И најефтино и наједноставно што поминав беше само да го адресирам на сцена, да речам зошто сум така облечен, зашто прво ќе речеа, јас карта не плаќам за ова. Еве, на пример, за волја на вистината, петокот одма, другиот ден имавме во Џезин. Да. Домашен терен, ќе речеш, се како што треба. Се облеков во фармерки, ама не ја најдов јакната. Во Не, бе, си имаш статус, ко си одев ко пукало, некој вака. Си имаш статус, нека се паковаш ко мене, сам ко некој, она, ѕвезда, човече, човек за да го спакова, Не да му море, намести. Душиче, не, душиче, Да му ќе смрзни, ќе загини. Коливе овие ме одбегаваат, мене среќа што имат фарој дупли, иначе ќе ме згазат. Зошто море, видиш? Зашто ќе се заборам, е, Шо вака. Фино дете си, гледај по коментари не шо пишат. Братучет, бо, браво, алал нека му е. Сега следно кога ќе идам Битола ќе си народи. Ем сите коментари за него. Не. Ништо, готово, јас сидрото го фатив, Факт е, факт е дека дамава, ова не, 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 сега слушај, чекај. Мора ќе научиме нешто заедно Готово е од со ова. мене, братуче, ти Да, ама превземи. како што може да си ја завршит работата. И ова не е шовинистички дека таа морат, не морат, него е многу подетално ќе го направи. Зошто? Само една ситуација, ова е кратка дигресија. Маж во самоуслужна перална може да измиет кола кој што жена не може. Ова е факт. Ова е, и ти не се познаваш со тие околу тебе што се. Земи го количено и оди во самоуслужна. Јас таму одам, заш ми е ќеф. И кој ќе земам да ги чистам од она волна на едно влакно, сусам по сусам, а то 200 грама таму има јадено. Ама ти кифли. Изгледа си бараш работа за да несеш домати. Да, да, да не одам на риби, да. А ти божо не ги Немам јадица, А јас. Се, сега со црви, со не знам со И шо. кој ќе ги видиш, знаеш колку лесно, може да е сериски убиец. Баш кај и да му речеш срекно, ако ти речи некој за на перална одење, ништо нема да ти смени. Нема. А за на риби ќе ти го е Знаеш видено. каква е таа комуникација, тоа в кафич нигде не можеш тоа да го направиш. Со маж да се исконектираш вака. На пример, да му речеш кој што е рекетар, сериски убиец може да му речеш: „Друже, шо кола е твојава?“ Кој ќе се отвори поќе за колава него за него, за жена му ќе ти каже. Се ќе ти каже. Ќе Да, ти се о, не знам, свеќици вакви, прв газда и сум јас, ја дупам, неколку ја имам дупено, ништо не е, за колава прави муавет. Прв газда. Да, да, јас не знам, Пред од Швајцарија. баба ја имаше возено и чувано, да. ама не, И таа не тоа ми е беше газда, баба беше. Кој ќе одиш ти, да, жена, на пример, друго шо е, ќе земе еден друг пример, на англиски да го кажам, blowjob. Тоа жена како што може да го направи, таа е зоки, фацки, онај не се пробеше нешто со тоа. Не Џабе знам, е, море. брат, ти ме изненадуваш Да, ма, кој што колку ќе си го направи. О, Да, морав да го видам зашто ми го пратија. Вау, дали го имаш? Го видов, го видов. 6 секунди мораш да се види. Иначе како ќе го кажев ова, да ти речам го замислувам. Леле, шо ти е, шо ти е, шо не ме допирај. Не, чекај, прво овде кога ми зборуваше на шпански, ми направи таму, и си викам, види го колку се брукат. Абе, дама златна. Кој ќе му речи и господинов после тоа се осети како фацки го имат гледано кај шо вежбал за оџачар. Да. Леле, шо ви е, море? Од каде материјали, порано значи? Ги крадевме филмовите за возрасни од наши и ваши родители и гледаш нормална ситуација. Нормално, ова теткава му викат на овој чичково, das ist mein, тој вика, das ist mein Ventilator. Да. Германски беа тоаш порничите, имаше стандард. Имаше влакна. Имаше све што требит имаше. И некое музиче такво тум, тик, тик, тум, тик, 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 Да, некој такво, она, знаеш, електрониче, супер, све. Шо ви е, море, со овие клипови, зоки ќе го гледа. Прво, зошто да имаш интерес да посведочиш на таков? Не, ама јас не знаев. За мене не, не бил затоа, настан. Викам, шо е Сите видео? Имаме право да си сакаме што си сакаме, како што Филан некој човек пушти видео. Право да ти тоа да му е убо, така имам и јас право. Филан човек пушти видео и викам, мајката, шо е ова? Кога отворив, требаше да го испроцесирам јас. Не дека не, кога видов што се дешава, јас само го изгасив и реков, ти си болен, на пример, на тој што го пушти видеото. Ама после го догледа. Не, ам види сега, семеринзи да ме њаваја или свеќици, ќе го догледа. Вака да гледам кај што овде, вака му прави. Не, да, не, не. Ваму во вратов испрчено. Да. Ти си мислиш, она подкожно влакно му се имат инфицирано? Не, тој го длабел со глетото. И ми за споредба ми беше, ова е, значи, во како се викат, ова е пофалба за дамите, кој ќе си го направи таја, тоа си го прави прописно. И ти си задоволен. Само сакав да речам, затоа, значи, кој ќе ме спаковат мене мојава, не во ситуацијава е вереница. Јас сум неверник овдека. Го смена терминот сега. Не, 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 само за момент. За газот само за момент. Секој ќе си е вереница, кој ќе си го спакова домаќинот, кој ќе рече и со вода вака. Ај, убаво си помини. А, види. Имат момент. А вака, ко она, ко, прво, многу интересно ми е како се разбираш дека, ево, како што ти тврдиш дека жениве се во то, значи, профи, за да го знаеш што ти треба да имаш информации од другата страна. Прво, тоа многу ме вака ме возбудува. Вака ќе направиме. Како јас, на пример, Ау, чекај, кај си контрадикторен, да те вратам четири епизоди назад. Ајде, повелете. Рече еднашка, во една од епизодиве, рече дека саканава твоја кој ќе ги наместела миениве нели, Добро, дека ми прави тензија. Аха, аха. Ај бе, ти намести го со лепак, море, силикон ќе ти дам. Приближно направи го на Абе, не можам. А таа знаеш шо прави, вака прави. И, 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 фу, и, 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 фу. Чекај, точно така прави. Ко октопод. Со шест раце може да го направи. Слушај ме, јас не И на крај да направи ко на реклами, не. Не негирам, во право си дека жениве се експерти за едни работи што ние шанса нема да ги направиме, ние сме експерти за други работи што тие шанса нема да ги направат. Она што го кажуваме, дека ти викаш дека жениве се експерти за олололололололо. Добро. Ама за да го речиш тоа, треба да имаш познавање и од другава страна. Мислиш да го имам пробано? Па не знам, зато ми е интересно. А не можам да се свиткам. Да пробаме двајцата. Леле. Мислам дека ти поќе се внесвиш да ги лечам. Леле, тоа. Братуче, еден микрофон имаме држено заедно, човеку. Не, не. Ау, леле, ти го мислиш олка фрчпал на машински онаму. Да, да. Имат ламели кревано и не знам растоварано бекатонки, ама нежен во душичето. Длабоко нежен. Не, немам такви нагони, апсолутно почна да те паковат неверницава, не си истиот човек. Тоа ќе ти кажам само. Јас можда надвор не сум звезда, ама дома. О, ба, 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 ба. Не, не, ќе се наљути. Уствари, нема се наљути, таа секој пат ми вика: "Најдобар си. Нај, нај." И кој ќе одам и пред публика, кој ќе изедам некој, некој Тоа мајка е, море, не е неверница. Што вика така, најдобар. Ама ако е мајка, и таа може да биде неверница. Ама добро. Во некои ситуации. Поздрав, Илија Богдановски. Ле, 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 ле. Се поминавме во оваа 13-та епизода. Све да се памти. Се ја почувствува љубовта од сите страни. Бо, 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 бо. Да викат: "Немој, ќерко." Немој, ќерко, да го правиш тоа. Шо е погадно, бе? Морам гргара да направам. Направи, направи, шо е погадно? Неверник или неверница? Сега, сакаш и да ме удаеш? Мислам, еве ти, Ој, но, не. Доминантен си во сиве епизоди. Да, да. Само за тебе коментари пишат. Елена од Битола рече: "О, јас би се соочила со конкуренцијата од неверницава." Мене ме знаат дека јас веќе в катастар сум влезен, ама ти гледам некако ми отвараш. Ми отвараш сите коментари, братучедо, бо, ене, И читај ги за ако кој што јас сакаш. сум многу благодарен. Леле, Премногу човече. благодарен и ќе се трудам да бидам шо? Ми ја украде емисијата. Покреативен, кој ќе дојдете на стендап да би посмешно. Леле. Да би Отвори, братучедо. Ќе имам следниот Свети Никола во Битола ќе го славам. Слушај, имавме еден многу јак коментар. Ни напишаа пред да почнеме со снимање денеска, да искористиме за следна епизода да ги преведиме на англиски народни песни, македонски. Google Translate верзија. Ајде. И ние мораме тој челиндж да го прифатиме сега. Добро. Ајде, пукај песница. Билја на платно бележе. Biljana was bleaching the платно, како се викат, бе? Клод ќе го земе се Google Translate. Biljana was bleaching the cloth. После како е, јас, ајде, Билја на платно белеше на Охридското езеро. On the Ohrid Lake. Гледај, друго е, одма не можеш истата интонација. Biljana was bleaching. Черешна се од корен корнеше. The cherry was The cherry tree was reaping from the from the roots. From the roots. Roots, bloody roots. Because the daughter was saying goodbye to her mother. Ај, колку е на англичанец да му објасниш. What is, oh my God, this is a lovely song. What's about? Can you sing it? А, черешна се од кова, мора да имате ова, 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 да, со трилери, коренеше, ова, липата му се малат со глата од циментот, ќошон. Гледаш скаливе од една страна заоблени. И ќе ја прашаш, му, шо ви се вакви скаливе? Една кирка маживме лани. И знаеш, му ја пеет на овој англичанецов, дојден од BBC, нешто прави документарец за земјава, за нашата земја. Му ја пеет: „Черешна се од коловорен, корене беше, мома се од мава вајка, леле, леле, делеше.“ И му објаснуваат: „What is this song about?“ „This song is very interesting.“ Прво, Да, да, да. You need „This is a very beautiful song. It is about a cherry tree which was ripping itself from the roots.“ Because the cherry was guilt that the girl was leaving her mother. Yes, because But the who was daughter ripping, was saying who was goodbye. Ripping the cherry? We don't know. That's the mystery. The mystery by itself. By itself. Да, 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 гледај, ќе речи. Then we kill the cherry This is and a burn it. Fucking weird nation. Да, Извини, Норвешка после ќе била речи, кој не што знам, ќе речи, та бе, добро, вие толку сериозно го сваќате одењево од дома, демек. И шо? Синкирија пуштаја, ова момава што се делеше од мајка, синкир Афганистан ја Белгија. Пуштаја, афион да бери тоа наму и да ги Да се мачи. Да се мачит со оние, со талибанци, со некој, не знам, Кози да брке. Да бркат, да учествуваат. Абе, а како ќе ја преведиш 1794 лето? 1762. 60, да, убаво некој лето? Лето беше, да. 1762nd summer. Многу џезерски му влезе ти. Гледај како. А, после како одеше ти? Крај Варда- 1762 лето. Крај Вардарот од, не. Крај Вардарот пада Триглавот. Ле, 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 ле. Не, не. И песнава да сакаш да ти ја спаковат неверница. Ако треба. Во Охрида од Цариграда Во Охрида, е. дошол тој, како го викаја, Салахор, Салазар. Салвадор. Салвадор дошол, Дали? Салвадор. Да, ај друга песна, ајде, ајде, јако е ова, челендж. Чеш са јас да. Ајде. Ајде, партизан се за вој спрема, носи пушка на рамо, на рамо. Како? Партизан? Се за вој спрема. За бој спрема. Oh, what the fuck. За бој спрема. The partisans were preparing for the war, and he He was bringing his gun on his shoulder, rifle. Да, Русиве одма ќе биде. Да, гледај колку нелогично, каква мистична ситуација. Партизанов се спремал за борба, носел пушка на рамо. Значи, не да речиш носел 2 кила брокули. А. Знаеш, ето исто, ко ти да одиш сега Норвешка и да му речеш, може да ми објасните некоја песна вие за ова женава што јајди јајца во езерово? И ти ќе бидеш ко... What? What? Жена што јајди, има Тоа преска таква што го реков. А, Митов ова име, ја. ама еве, на пример, име песна. Да. Таа, она е, речи го, не ве, морж, како се вика, сирена. Добро. И имат езерце и тие вервет дека ако се капеш во езерово, таму од 7 до 3, и таа ќе те Од удај. 7 до 3 на работа е. Втора смена е. И сега, ај ти си викаш од овдека, од Охрид до Норвешка, кај е онаму? НК е Норвешка. НК е. И си викаш, се ненормални. Ама кој таму и песна име ти е направено, ќе му речеш ти, леле, колку уба песнава, да ми преведи ми. И ти е, ха, клан, клен, флу, ха, ха. Clear control. Вакви му се норвешкине. Да. Вакви му се застануваат прво, ко да е многу озбилна работа и почват. Хлир кол сикен трах, нюкен трех, мресна флях, рахминдор, тесен петах, не бере де рата, ах. Да, иначе ова И ова значи во значи превод во дека слободен превод. таму имат Норвешка од, Во едно покрај езеро, Осло, имат ене едно езерце. Онде нака, Преку Триглава назад од Македонија. Упати се кај што сочам со деснава рака, ќе стигниш, ако в езеро влезиш околу 15 за 3, чувај се, бога ми ти. Зашто внатре ни риба, ни Ни желка, глас. ниту рак има, туку жениште клето со коса, абе, синкир свила. И ти штом ташаци в езеро ставиш, Потопиш? Сал, таа прави ам, а тебе ти е жал. Срам. Е, и како ќе го сватиш ти бе тоа, ќе речеш: „А женава како се вика? Од кај е по потекло? Чиво е тоа моме?“ Силвана. Да те копкат сега, деме, колку години овде? 700. Аха. 700 години. И имате изедено 666 луѓе. Лани ојде на заболекар да се провери дали имаат кариес, све тип-топ беше. Да, после толку јајца изедена, белковини фучи. О, бате, Крвна слика. После на толку ташаци јадено тоа да плюкнит. Не. Ќе оплодит, космосов ќе го оплоди. Хемоглобин 1. Зато бледа е. Црна, да, црна крв, од надвор бледа. Тапациров и ја чепкаш ладна, температура 2. Да. Таа го лади. Таја пивце да ти донесит. А? 2 сатот после стендап, гледаш фудбал и да направи така на лименчено, од фрижидер дур го однеси и да ти рече: „Повели, домаќине.“ Вака ќе ти направи. На. Нема ни да направи, ќе се соберит од ладно. Ќе направи ти вака само. И, еве ја, не ги чепкај кикиритките. Не ми се јајте уште оние фастаци да, така. Леле. Не ги чепкај, јас ќе си ги земам, не е проблем. Е, таја да те спаковат. Е, сега би било проблем малце за сиренат, ќе треба некако како да иде на кај тебе со ползење. Абе, во леѓен ќе ја оставиш, ќе дојде. Без да. Го замисли? Не, да, да, да. Кога ќе ојде на шопинг, таја да ти е жена. Дека сирена, место штиклици, пераи ќе си купи. И клешти за јадичиње. Еј, замисли пераи со штикла да измислет, колку ќе е тоа откачено. Тоа треба да го, како производ, да го дизајнираш. Пераја со штикла. Дали не е прејако? Ако го немат во Америка ова, значи ќе би Пераја со штикла. Штикла Тодорка да се викат, пошо по тебе, деме. Леле, вакво, фцанк. А? Ама не, види, за да не ојд в песок, мало да имаат вака широчко. Долу. Да, при крајов. Да, да не пропаѓа. Ама знаеш што е финтава? И да ги пуштиш на модна ревија. Со пераи имаш одено на напред. Знаеш колку е проклето. И да ги пуштиш, ама да им речеш: „Сега мене таква ми е замислата.“ Значи, рекламираме сепак, презентираме еден Сериозно е. Сериозен производ, значи. Два камиони песок на бинава овдека да има. Камиони песок. И да му речеш: „Сега ќе се движите како што си се движите нормално со штиклици“, вака, ку ќе одет со пераиве. Леле, си го мислам, ама и штикли, ама да и речеш да задржи тона и да застани после. Да, да. Со она, со све сакам да се изврти, да, да. Сакам со, леле, со колук напред да треба да си оди. Ќе го организирам тоа. А нагоре на штиклава гумена чизма да продолжи, така? Првиот ден кој ќе успеам да заработам милион долари, првите пари ќе ги потрошам за да се дизајнира тој производ и ќе организирам модна ревија. И то сериозно ќе биде со преса и со све. Од Викторија Секрет ќе ги ангажирам ако требит. Она е плава. Леле, колку ќе е прејако. А боја? Плава. Пераиве? Да, де. Ам различни. Штикло. Едни ќе бидат со циркончиња, други ќе бидат малце посвечани. Заплашица. На пример, ти нема секогаш да оиш на плажа, некогаш ќе ги носиш за на некој коктел. И кој ќе оиш, кој ќе ги купиш овие на дамава твоја, и тегниш ти плашица и ти се запни негде на дрво и да речеш: „Ој, молим те.“ Ем ќе се осети таа ко сирена. Ем побрзо мој да Трчање? Олимписка дисциплина, трчање на 100 метри со пречки со пераи. То колку е јако, еј. 15 минути ќе биде светски рекорд. Хусейн Болт да му даеш со такви да трчат, ќе зашлајфоват. Да, ќе ги изгори тука. Знаеш, Кажи колку јака она, а? Јако е. Јака ќе е дисциплина, еј. Јако е. Е, гледај од кај дојде, од ова е од Норвешка. Од Норвешка. Гледаш си, абе, сите идеи од запад идат да му се сневи. Не, се е од запад и од Кина. Од Кина со брод. Не, идеите одат во Кина и од Кина после идат ваму реализирани. Реализирани. Девелопмент направен Да, веќе. Со све, со све Со што треба. Циркони, со бело, Со све. Ко за 4 гроша и да бидет овде заш. Аха. Прејако. И викаш, хоби ќе ти е тоа, а? Хоби. А? Да. Најјак. И онда ќе ги продавам, хоби центар ќе бидам. Ќе си отвориш новата колекција. И реклами снимени ко за, не знам, ко за некои озбилни фирми. Да, бе. Сега да не спомвиме, да не правиме реклами. Да, да, зашто иначе ќе ни пуштат пари на сметка, нема знаеме што да им правиме. Ќе морам одма да ја организирам ревијава. Да. Ти текви? На пристаниште онде. Леле. Избор на летна убавица. Yes. Знаеш што мислам дека може да му се ставит на штиклево? Оние деца на мали што ги имет, кој ќе згазнит, светло што имат оние, сијаличиња што им ставе. Со светкање да се. Зашто ќе ојд наве на нуркање со штикливе, да можеш да ја фатиш, да си ја земиш. Да знаеш кај ојд. Заминит Албанија, што правиме? Заминит она со некоја јагула, другарки. Пола од Пустец овде ќе дојдат, море. Направи блу, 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 и ќе дојдет. О, море, ќе се тепет за пераи после. Ќе речат, ова ти не знаеш? Не сакаш да си ко малата сирена? Ме бе ти. А? Леле. Леле, на YouTube клипои да фрчат. Сите. Застаната дома ти, оптегната вака и само ти мафтат со оние. Разбираш? Ти го ваѓаш одма. Да, леле! И вака, ако почнеш вака, ти прави... Готово. О, о, о. Значи, то што ти кажеш, бе? Зашта на норвешки, ак ти речи флюхтен трохен трейк, и ти што ќе сватиш? Ево, што ти рече? Не можам. Не е тоа, гледаш? Да, не. Зато ќе морат вака со показно да ти прави. Да ги ваѓат овие. Тоа значи дека готово барут сува сум, мораш да ме навлажниш. О, зато ти теквит одма, а? Гледаш како... Одма со леѓен, врела вода со солј, ако треба, така. Епа. И после правите што ќе правите. Ај сеа ова песна преведи ми ја. Е, ова песна преведи ми ја. На норвешки? Ако ја преведиш ова песна на англиски, народна песна, Добро. Што сакаш ќе направам. Добро, ајде. Шекерџиче, јабанџиче, да пукниш ќе те земам. You sugar. Шеќерџиче, јабанџиче. Шекерџиче, јабанџиче. Sugar baby, young boy. Ја, окей. О, ко наслов за порнич звучи. Sugar young, sugar younger. Sugar younger. Sugar younger. Sugar younger. После како е, јабанџиче? Да пукнеш ќе те земам. If you kill yourself from because you explode. Because of your sadness, I'm gonna marry you. Sugar boy, baby. Sugar boy, baby. Sugar boy, baby boy. Sugar boy, baby boy. If you explode, I will take you. Otherwise, nope. Sugar boy, sugar baby boy. Како беше? Otherwise, I am going to Norway. Леле, а? Otherwise, I am going to Каменица. Преведе или не? Ти се важи челенџов? Јас мислам, не знам, ќе кажат во коментар. Ами исто е да ми речеш и на турски, не знам да ја преведам сак. Како му иде. Ја... Синкир. Ефенди. Шекер ефенди. Шекер ефенди. Хај, џенем! Гел бурда! Ќе те земам, ајде. Не, нема проблем. Sugar baby, ефенди. Абе, шо сакаш сега да направам за тебе? Го преведам? Аха, шо сакам? Не знам. Не знам. Една шанса ќе му даеш во животот и не знам ќе ти речи. Не е убо така, море братуче. Не е убо. Треба да искористи шансата. Во самоуслужна перална дојдеш количено да ми го измиеш. Договорено. И ќе снимам клип. Со си сусам од она, со си све. А, сега ќе треба да купвам па да го истурам. Е, па сега еден сега геврек, да не влегвам во трошкови. Еден геврек ќе изеш в кола. Шо пре сега коле иде. Еве го, шо му ја дадов колана да ми ја измиет коле. Суф некој вака. И сега ти немој утре Сканија да купиш за да ми се одмаздиш. Не, не, со она постоечко на што го има. Со постоечко на моторно возило. Да, да, да. Разбираш? Да не испадни Или тоа што е на твое име, извини. Точкон. Убаво е, ќе му ставам на гума на Точак. сусам вака. Точак, Лична на скејборд, карта. Лична на карта е на мое име, не знам дали знаеш. Точак, скејборд, ролерка, Да, десно што имам. друго? Што имаат колца друго? Багер. Багер. Ако Да. имаш на твое Да. име, може и зашто да не. Да, да. Се важи. Комодана имат колца. Да. Или, на пример, колава е од тате, ама бандашон резервнана, јас ја купив таја, ќе ми ја средиш. Ќе си ја измиеш, да. Е, па сега, тоа е. Важи, договорено, братуче. Договорено. Друга песна сега, челиндж ти правам. Ајде. Сега, ај ти бе, ти си на ред. Аха. Друга песна. Качи се, моме, на коњо, Дојди со мене. Дојди со мене. Двајцата да се земиме, не можам без тебе. Лесна е оваа. А, се заебав, ајде. Yo, lady, come up on the horse. Would you come with me, lady? Ја па, ова јамајкански ќе биде да, ова. или Па, па, индиски. пон, ке, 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 гон, ке, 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 ке. А, The lady, Шансата ја come заебав. up on the horse, yeah. Come with me, come, come with me. Come, my lady, come, come, my lady. Си ја заврши како You're my било. butterfly, sugar baby. Together we will be. Yeah. Двајца да се земиме. I cannot live without you. Ле, ле. Ја искина, ја искина, готово. О, бо, еј. А? Те бенди свит? Апсолутно да. Ајде, сега ќе да ми ја преведиш ти. Рока мандолина, чардак, хајме цицме вога, стенгере менгерак. Не знам како е лириксов правилно, ама тука така е. Превод. Ајде, как, уште еднашка? Немој Рока да ме- мандолина, зозолја на чардак. Hitting the рока? Така е преводов. Не знам странецов што му преведвам за што е. Рока. Playing so hard the mandolin. Да рокат мандолината. Ја. Ја, аха. Ја. Да, ја. Ја. После како е? Се рачунат прво во? Playing рачунат. so emotionally hard the mandolin. It was wonderful. Да, после како е? Рока Е, мандолина? не знам лириксов како е, вака мелодиски ја знам се. Треба да викнеме стручно лице за ова. Стручно лице, ако може да ни напишет во коментар со букви. Тара, Да, и со ноти за братучедов да му е све, Појасно. мислам, да. Кај спуштат, кај креват, кај ој, ту заш не ој таму. И малце драж да и дајт во цемол да имат оној. Ај ова преведија да те видам. Ајде. А, за една, така беше, музика, оној што верно љуби, мора да губи, туѓа си бескрајно. What the fuck? Не, како е? Најтешко за превод Да ја е ова. фатам. Да. Пробвав преку шведски да му влезам некако, ама не биваше. И убиваш нешто. Слон. Добро, оној што, после како е текстот? Валјда беше за една музика, не знам, рубрика, појма нешто, за нешто. Оној што верно љуби, мора да губи, туѓа си бескрајно. Оној што верно, ле, не може да ми Ајде. влезе. А? Па не ја имам слушано многу пати. Многу пати не ја имам слушано за да Туѓа може си да бескрајно, невозможно е да ја немаш слушано многу пати, зашто едно минимум 10 пати се пуштат, ја пеат на секоја, значи, Наместо реклама. Свадба, крштевка, веридба, химната на нашата држава не е толку пати испеана колку Туѓа си бескрајно. Леле, Ова е фан факт. И, да, и е точен. The one who loves so hard, he has to lose because you are someone's eternally. Бо, еј. Туѓа си бескрајно. Или онаја, те слушам, мирисаш пред мене. А? Ајбе, ова ја? Ова само, рефрено. Ајде. Месечино, месечино, јо, јо. Месечина, месечина, јој, јој, таја? Аха. Јој, јој. Сунце сија, сунце сија, јој, јој. На, одиш и натаму. Бреговиќ многу е со лириксов, брат. Има Многу е. внатре да дури да не си свесен што се дешават. The moon, the moon. Ама мора да На во Рамштайн продолжи е стил. Месечина, the moon, the moon. Хој, хој, хој. Хој, хој, хој. Е, ова е веќе The sun is shining, the sun, der Sonne, der Sonne scheint auf der Augen. Нешто така би било. Ова е веќе за Норвешка. Ова е веќе извор на Норвешка. Die Sonne scheint mir. И нешто таму, не знам. И пак, јој, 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 јој. Српско-норвешки. Српско, да, ошол овај во Норвешка да продават шарски плескавици и запеал таму. А? Имат логика. Имат, да. Која друга, која друга, чекај сега ми текни некоја да. Ова што ти ја кажав, те слушам, мирисаш пред мене. А? Јас викам, или ако немат запирка помеѓу ова те слушам и мирисаш пред мене, ако не помина, ако немат запирка, кузничо се имат десено. Имат пишено текстов, го имат пишено, на пример, те слушам и му фалело нешто, и на овој текстописецов, и оттаму, пример, жена му му викнала: „Љубе, кај ги остај ножиците?“ И тој: „Види во то, бе, во то таму, во наткаснето, види, молим те. Ајде, ајде и фати таму манџата нешто ти загоре.“ Еј, да бе, мирисаш пред мене. Што сакаш? Така е настаната песна. Или она со вино кој што стои и на салфетка, зашто во моментот само салфетка се нашло и пошто настинат, иначе зошто би имал салфетка пред тебе напред? Имат кивнато. Да, до кај бе? И овдека и се измешале. И како беше? Те слушам, мирисаш пред мене. Па знаеш дека и фаца? Фаца е. Многу ствари ненадејно се дојдени. На никој не би му текнало вака. Заш не е логично. Да, и со виново уште. Ова има. Ти така ќе викне: „Љубе, момент.“ Момент. А, имат. Да не ме, заш, затоа што би било тогаш нелогично. Како е, ми мирисаш, те слушам без тебе, о ти. Те слушам, мирисаш пред мене. О ти. И ако е Ако го деконцентрират или те слушам, мирисаш пред мене, комода. Или те слушам, мирисаш пред мене, љубе. Не, таја му има Љубе, со трие. Љубе, таја му имат викано претходно. Значи, љубе, сакам да поправиме муабет. Затоа што јас осеќам, чек, не ме слушаш. До кај сме со браков? Не ме ни слушаш, разбираш? Не ме слушаш. Не ме поимаш. Тој, абе, злато бе, сонце мое, значи, те слушам. Не ме перцепира, бе, те перцепирам, те слушам. Мирисаш пред мене. Нешто во тој стил било. А пошто мирисаш пред мене, дош да се искапиш. Те слушам, од прееска те слушам. Мирисаш пред мене, молим те, оди среди се. Оу, уште една запирка. Шампон ти купив Уште една од Бреза. запирка стави му. Мирисаш? Пред мене. Така. Да, ето е веќе, Те слушам. Значи, мирисаш пред мене. Благица. Прво име мора да се погоди. Благица. Те слушам. Уф, мирисаш. Пред мене! Пред мене! Е, во тој веќе имаат, како се вика? Уште една запирка имаат фатнато. Во тој момент му си имаат скршено моливо. Е друго. Е друго имаат. И исто нумерата која што на сите ни е многу добро позната, на пример, Шеќер да ја раниш. Шеќер да ја раниш, шеќер да ја раниш, блага да ти биде. И така натаму. Тоа е на рап, на джез со фјужн. Да, да, да. Шеќер да ја раниш. Дали има некој таков шеќер што ја рани? Шеќер да ја раниш. И тоа не е било кој. Има. Ама шеќерче како коњ да ја даваш вака, да лижни. Таја во запчината од кариес, напраена тутун тие забите. Овдека овие првиве заби, тунел направено од шеќерот. Не дај Боже насилје да се деси дома, ќе немат шо да и Џемов го прави ти пљука да го доблажи. Тоа шеќер ранета, ранета, ранета. Нагалено џемо ја викале. Не, уствари, тематско и го дале името. Благица. Кој ќе го пробуди мајка и... Леле, Еј, пази. Уште прв пат, ко ти реков здраво, здраво, Љубе, и вака после тоа ти ја бакнав раката и ко некако ко благо ми дојде, која е тајната, која е таја, не, место прут прав шеќер излегви од несе. Вака. Вака на, вака, овде, вака. Да те љубне ценкир три лече имаш пробано. Кој ќе го прави џемов и сакат уште малу шеќер и сега почне во лажичево да му направи низебек. Како ти беше името тебе, моме? Блага. Благица. Ти стои. Благица, леле, шубо тематско. Таја дете кој ќе родит, кој ќе го дојт не млеко, сутлијачки излегува. Благице, ти го вареше кафево? Да, заш? Отров благо е. Те знам дека од што си ми љута ми имаш пљукнато во кафево. Да ти е ќеф да те служи. Леле, братуче, победи Благица. Ја завршуваме оваа 13-та епизода со убо, со благо, со убо, со братучедов. Благо, да. Нитроцвај, 13-та епизода. И за џем да, за мед да идаме. Ајде, за убо да идеме. Шербет. Нитроцвај, 13-та епизода заврши.